Почитувани, СДС врши упад во Академијата за судии и јавни обвинители. Покрај тоа што Советот на обвинители и Судскиот совет назначија свои членови на Управниот одбор на истата, кои немаат право да ги назначат, за заменик член во Академијата ја назначија и Емел Кранли, братучетка на Ветон Кранли, началник на организиран криминал во време на Спасовски. Емел Кранли е назначена за заменик на Антоанета Димовски, која е сестра на Снежана Калевска Ванчева од СДС. Ветон Кранли беше десна рака на Оливер Спасовски во МВР. Очигледна е партиската поврзаност при назначувањето на неговата братучетка во Управниот одбор на Академијата за судии и јавни обвинители. СДС со последни сили се обидува да ја партизира Академијата. Очигледно е дека Судскиот совет и Советот на јавни обвинители делуваат како испостава на СДС. Упадот во Академијата за судии и јавни обвинители е диригиран од СДС. Најновите назначувања во управните одбори на Академијата за судии и јавни обвинители се спротивни на закон и истите треба да се повлечат. Очекуваме Судскиот совет и Советот на јавни обвинители да ги преиспитаат своите одлуки, а ДКСК и Јавното обвинителство да реагираат по овој упад диригиран од СДС, а извршен преку двата совети.